мајкот. Преку мајкот, преку мајкот, преку мајкот. Уличен ритам. Преку мајкот, преку мајкот, преку мајкот. Ајде нешто сега, за почеток да кажам, да знаете од сега, нема зошто да ве лажам. Да растур правам сега, најдобра е фора, за сите што не мрзат, ќе бидам ноќна мора. Немој бе да мислиш да рапуваш е лесно, во кругот на најдобри е малку знаеш тесно. Не ми е баш важно од тебе да сме ние, се е окей, додека има да се пие. Го разбирам јас тоа што некој не ме сака. Јеби га, што да правам, тоа ти е така. Оваквиот ритам пример нека биде, зашто како што е сега да поврата ми иде. Ни школот, ни книга, само ритамот ни треба. Ако тебе не е, човече, профи која треба. Речено од селјак, кој сигурно од живот нема везе. Му посакувам на него еден подолг да му влезе. И додека мајкот порака ја го држам, со ваква атмосфера сите ќе ги спржам. А во овие моменти ни треба добар бас, а нашиот бас ќе ви излезе низ гас. И сега пак ќе зборам за тоа што е главно, тај уличен ритам го чекав ја одамна. Заеби ти книга, зашто тат си иде соло. Ќе рапувам цел ден, не, не, не одам во школо. Ќе рапувам за живот и нема јас да питам, а полудувам кога слушам уличен ритам. Уличен ритам. Преку мајкот, преку мајкот, преку мајкот. Уличен ритам. Преку мајкот, преку мајкот, преку мајкот. Најдобро ќе биде да престанеш да седеш. Подобро почни во ритам на тело да се дереш. Па еден, два, три, еден, два, три, четири. Доста ни е нас од важни рапари кои добро не знаат ни два стиха да кажат. Не рапуваат они, публиката ја лажат. На телевизија се они и пуни се со пари, а тоа мојот стомак не ќе може да го ствари. Денес секој идиот што капче ќе си стави, си мисли дека рапува и почнува да дави. Од моментот кога мајкот во рака ќе го фати, во себе си викам: овој мора да ми плати. Тоа сите се педери кои немаат врска. Они не се рапери, они се без врска. Тоа што они го свират, се е, само не е рап. А јас им викам нив да ни се фатат за сап. Рапот е жесток и не е за деца, ја го пцујам сега секое копиле просто. Уличен ритам никогаш не лаже и се што мисли отворено ќе каже. На овој свет секакви мамлози си има, кога рецитираш треба стилот да ти штима. Ја рапувам префинето, совршено без мана, а рапот и ритамот за мене се храна. По цел ден сум надвор, шетам и скитам, а полудувам кога слушам уличен ритам. Уличен ритам. Преку мајкот, преку мајкот, преку мајкот. Уличен ритам. Преку мајкот, преку мајкот, преку мајкот. Пак преку мајкот со рими бомбардирам. Со ваков бас и ритам нема шанси да се смирам. Стиховиве ги рапувам и никој не копирам. И сите се на нозе кога вака рецитирам. Околу вратот носам ланец, едно секој да го види. Ако не ти се свиѓа ова, слободен си иди. Зошто најдобри сме ние, хеј ти че да ни спречи. Јазикот мој е остар како ебен меч. А ако не кеш да ме слушаш и во ритам да се клатиш, слободно можеш, копиле, за кур да ми се фатиш. Само чиста околина, звучат стварно фанки и со уличен ритам се на исти ганки. На сите вас други што се полирате и јавно, да ви ја легнам сестра ви на нешто рамно. Ако немате сестра, пушете кур по оргазам. Ја одам према вас и сите ќе ве згазам. Мрзам кога некој се прославува со лаги, ќе го уништам, на вратот ќе му оставам траги. Траги од ритам и траги од рими, ќе ве замотам во крзно како ебени ескими. Зошто јас сум лош, ај марш во ќош, со гајтан те гушам и тебе ќе те искушам. Се на свое место сега ја ставам, несфатливо за сите е што сега ја правам. А стварно мрзам критики за себе ја да читам, а полудувам кога слушам уличен ритам. Уличен ритам. Преку мајкот, преку мајкот, преку мајкот. Уличен ритам. Преку мајкот, преку мајкот, преку мајкот. Уличен ритам. Преку мајкот, преку мајкот, преку мајкот. Уличен ритам.